Владата на Србија донесе одлука да ја прекине соработката со меѓународната рударска компанија Рио Тинто, потврди премиерката Ана Брнабич. Сите управни акти поврзани со Рио Тинто, сите дозволи и решенија се поништени. Ги исполнивме сите барања на еколошките протести и ставивме крај на Рио Тинто во Република Србија, изјави премиерот на Србија по седницата на владата на Србија. Инаку, договорот со оваа компанија беше причина за масовни протести во Србија пред околу еден месец.